Во финална фаза е реконструкцијата на големата сала на Штипската општина. Околу 1 милион денари општината одвои за реконструкција на големата сала, која што, како што се очекува, ќе биде завршена во догледен период. Тоа значи дека овие подготовки сега што ги гледате се во финална фаза. Фактички, Телевизија Стар прв ви ја презентира како ќе изгледа во ново руво големата сала на Штипската општина. Впрочем, тоа можете и сега да го видите. По завршувањето на овие активности, планирано е фазна реконструкција на административната зграда на општина Штип, која што откако е изградена практично пред 50 години, не е досега реконструирана. Фазно е предвидено реконструкција на тоалетите, реконструкција на холовите, реконструкција на просториите внатре, на самите канцеларии, за да, еве, конечно се обнови не само интериерот, туку и внатрешноста во рамки на административната зграда на општина Штип.